Почитувани присутни, почитувани вработени во Општата болница Велес. Чест ми е што денес сум овде во Велес, во болницата која што во изминатиот период покажа како треба да се работи една јавно здравствена установа. Велешката болница во изминатите 5 години инвестираше во нова опрема, во кадар, во подобрување на целокупната инфраструктура. За овие неколку години се набавија апарат за анестезија, рентген апарат, фиберендоскоп, видеоколоноскоп, ултразвучен колор доплер апарат за кардиолошки прегледи, како и ултразвучен ехо апарат, колор доплер апарат за гинекологија и обстетриција. Исто така, установата се зајакна и со едно санитетско возило, кое што беше, чинам, набавено од страна на Министерството за здравство, респиратор, батериски борер за одделот по ортопедија. Покрај обезбедувањето на нова опрема, основан е и кабинет за дојка, а кабинетот за компјутерска томографија започна со континуирана работа, каде што се пуштени максимален број на прегледи за 24 часовна покриеност преку доктори, специјалисти и радиолози од Скопје. Тука за прв пат се воведе нова методологија на одделот за ортопедија, каде што успешно се изведуваат процедури кои што досега не се изведувале, тоа се ендопротетски операции. Како што ме информираше и директорот на очното одделение во оваа болница, во план е воведување на фако метода за операција на катаракта, како и отварање на ургентна единица, каде што ќе се згрижуваат сите пациенти на едно место. Во постапка е и набавка на нов стерилизатор. Во Општата болница Велес реализирани се во изминативе 6 години вкупно 63 вработувања на неопределено време, со што секако се унапредија условите за третман на пациентите и давање на соодветни здравствени услуги. Верувам дека со истото темпо болницата, вработените и менаџментот ќе продолжат да работат и во наредниот период и секако со ваквата посветеност секогаш ќе ја имаат поддршката на Министерството за здравство. Ви благодарам.